obratan bankuka, odir nema potreba za to, вие го правите тоа што е основно човечко и морално, еден инстинкт на еден човек што бар ценува основни вредности на човекот, туку ќе им се обрати на тие кои не се тука. И... констатирам дека тие наликува на човек кој е пристојна да лечина гледа како кучата му гори и сен му пропаѓа, децата му се внатре и роднините сите и тој или се плаши од власта, или е индиферентен или калкулира, или мисля долно дека мисля 200 евра, па нека иде се оти, пустош. Значи, за жал, тие луѓе, ако веруват на Господ, значи не заслужуват да се верват. Ако се атеисти, не веруват на Господ, значи за жал не посетува ни основен морал. Значи да се дозволи таква аварија, то е рано на нелошо. И... Ило кај да ви кажам нешто што се го објавам те нови. Значи, овие 5 милиарди што ги снема, овие 10 години, се една капка вода во морето со оглед на тоа што е пропуштено. Поради минирањето на евроатлантските интеграции, наводно се има. Значи, името е само замка и мамка. Државата има загубен директни инвестиции, најмалку 40 милиарди евро. Ајде, ајде, ајде. Повикувам мојшто, без оглед на верска, етничка, припадно социјална положба, сите невладини организации, граѓани, интелектуалци и политички партии, време за завршен удар. Благодарам.